Во првата група со највисоки минимални плати се земји со национална минимална плата над 1500 евра месечно и во неа спаѓаат Луксембург, Германија, Белгија, Холандија, Ирска и Франција. Нивните национални минимални плати се движеа од 1709 евра во Франција до 2387 евра во Луксембург. Втората група ја сочинуваат земји членки со национално пропишана минимална плата помеѓу 1000 и 1500 евра месечно, каде спаѓаат Словенија со 1203 евра и Шпанија со 1167 евра. Третата група вклучува членки на Европската Унија со минимална плата помала од 1000 евра месечно, каде се Кипар, Португалија, Малта, Литванија, Грција, Полска, Естонија, Чешка, Словачка, Хрватска, Латвија, Романија, Унгарија и Бугарија. Нивните национални минимални плати се движеа од 399 евра во Бугарија до 940 евра во Кипар. Исто така, сите земји кандидати и потенцијални кандидати за членство во Европската Унија се најдоа во третата група според нивото на пропишаните национални минимални плати со опсег од 298 евра во Албанија до 532 евра во Црна Гора. Висината на минималните плати во Соединетите Американски Држави од 1178 евра месечно на федерално ниво се вбројува во втората група.